Ахмети го држи цврсто тронот во Мала Речица, ама расколот во партијата ќе ја ослабе силата на интегративците на политичката сцена, сметаат дел од аналитичарите по последни случувања меѓу ДУИ и нивната фракција. Според познавачите на политиката, особено во албанскиот блок, она што навистина се случува во ДУИ е борба на суети, каде учениците сакаат да земат дел од колачот на учителот. Аналитичарот Агим Јонус за сѐ подлабокиот јаз кој е во ДУИ вели дека лидерската позиција на Ахмети е гарантирана, но на наредните избори прашање е дали гласачкото тело на партијата од Мала Речица ќе остане со исто конто. Значи, ако нешто воопшто претрпува штета, може само партијата генерално како таква да претрпи на политичката сцена. Во актуелниот момент, со позициите на кои што владее, да го наречеме, ДУИ, нема шанси да претрпува некаква поголема штета, зашто позициите се забетонирани, барем за сега. Но тоа не значи дека на следните избори, кога и да се, дали предвремени или регуларни, ДУИ е во сериозна опасност да не го добие никогаш повеќе она што некогаш можел да го добие. Поготово што албанската опозиција сѐ повеќе зацврснува и поготово што сѐ повеќе и повеќе оној опонентен дел на политиката во албанскиот кампус се остврнува како едно сериозно тело кое што може сите математики на ДУИ да им ги расипе. За дали расколот во ДУИ може да ја разниша фотељата на Ахмети, аналитичарот Муслиу на линија со Јонус. Ударот не е кон првиот човек на интегративците, ама партијата е во опасност да трпи штети, особено на избори. Сепак се води битката за второто место во целиот овој процес и таа станува сѐ пожестока. Ако продолжи, на пример, на овој начин, сигурно дека ќе има последици внатрешни, но не на лидерската позиција, него ќе има последици политички, сепак е тоа политичка партија, таа во одреден момент треба да излезе на избори. Ако не се изменаџира целиот процес, може да има и штети од тоа. Фракцијата во ДУИ е сѐ погласна, но и разжестена. Се заканија и со протести, доколку нивниот глас не биде слушнат. А главниот камен на сопнување е Артан Груби, за кого незадоволните од партијата на Ахмети велат дека е време да замине во политичка историја. Дека нерасчистените сметки во ДУИ итекако влијаат на политичката сцена, потврдија повеќе експерти, но она што е проблематично е токму она што го кажа поранешниот министер Хајредини, односно дека расколот во партијата на Ахмети може да се прелее на улиците и да заврши со трагични настани.